Значи, сама почнав. Почнав од нула. Како да кажам, почнав со мојот несисер со шминки. Во мојот несисер имав шминки од Америка. Имам, морам да ја спомнам, тетка од мојот сопруг, која што ми е многу драга, која што многу ме сака, јас многу ја сакав, и таа секогаш ми носеше козметика од Америка, ама брендирана козметика. И јас така почнав, со тој несисер почнав. Креативна и енергична, вака може да се опише Мери Байрамовска од Охрид, која важи за една од најдобрите мейкап артисти во земјава. Незината приказна почнува пред 12 години. Низ незините раце досега поминале бројни личности од светот на политиката и естрадата, од земјава и од соседството. Ја прашавме како успева да допре до нив. Искрено да ви кажам, тие допреа до мене. Квалитетот излегува на површина. Убавиот глас се шири надалеку и јас покушавам сето тоа да го одржавам и мислам дека тоа ми е еден поттик за да бидам понатака уште поуспешна и уште поиновативна во мојата работа. Многу ми е драго што стварно сите тие естрадни звезди, јас како дете многу ги сакав, ги слушав, ги гледав на телевизија и сега ми е се толку многу блиску. На социјалните мрежи има повеќе од 100.000 следбеници, а за видеата со незините мейкап трансформации кој ги објавува на Facebook и Instagram, вели дека се толку многу вирални што се вистинска сензација кај публиката. Почнав да постирам од мојата работа и како што постирав од мојата работа, стварно светов почна да ме препознава и станов многу вирална станав. Имаше едно видео кај што имав контурирање на цело тело и на лице и стана тоа толку многу вирално што бев објавена во Daily Mail, Космополитан, Германски Билд, Француски Весник, на Фешн телевизија бев, на Турска телевизија бев. Во 2023 година Мерија добива наградата Инфлуенсер на годината на манифестацијата Жени предприемачки. Зистата вели дека и значи многу. Ова награда беше од големо значење и поттик за понатака, да бидам уште поуспешна. Инфлуенсер значи влијание на одредена публика. Значи, ние, кои што сме стварно влијателни луѓе во одредена публика, јас мислам дека тој поем стварно треба да го искористиме за други цели, да помогнеме на луѓево. За да се биде добар инфлуенсер, потребно е вели да си професионалец во на што го работиш, да бидеш искрен кон публиката и да ги сакаш своите клиенти. Да, пораката за сите жени и девојки од мене секогаш да работат на себе, во кој смисол да работат себе, јас стално викам, да имаат свој новчаник. Што значи тоа? Да бидат самостални, да бидат независни, да работат, да вложуваат во знаење, да инвестираат во обуки, без разлика во која професија значи работат, да се надградуваат во таа професија, да си бидат своји, да не бидат утре зависни и која ќе се мажат. А на Мери ова е само хоби. Покрај тоа што е мајка на две деца и сопруга, веќе 25 години работи на Охридскиот аеродром, вели дека поддршката од семејството се најважни за успех. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.